За да се преживее месец септември, на едно 4 члено семейство му биле потребни речиси 520 евра или 32.263 денари, покажува најновиот податок за минимална кошница, што го пресметува Сојузот на синдикати. Според новите податоци, септември во однос на август бил поскап за околу 0,32%. Најголем дел од парите граѓаните ги трошеле за храна и пијалоци 13.345 денари. Трошоците се големи, одвај крај со крај сврзуваме, велат дел од анкетираните. Ние со жената земаме, жената за посуда работи 26.000 земата. Јас земе 9.000, тоа е се. Значи некаде колку иди? 35.000. Одвај. Значи одвај. Не знае за струја, за вода, за нас ништо, за леп нема. Па толку 30.000, како што се рече, другаро, 500 евра. Ами зашто, што ќе ми се свиди нешто што можам да земам? Кај земам и да за јадење, зашто? А кризно се живе овде, нема толку пари. Па најмалку околу 500 евра, мислам јас. Па сметки... Јас живеам само со жената, ние 20 сме, жената е вработена. Така да, без 20.000 денари, скромно да се живе. Скромно. А на што најповеќе ви бегат парите? Најповеќе на храна. И на смет. За домување, граѓаните месечно одвојувале 10.468 денари. За хигиена во септември биле потребни 2.272 денари, за превоз 2.339, а за обувки и облека 2.087 денари. Додека 1.070 денари отпаѓаат на културни активности, а за одржување на здравјето 678 денари. Просечниот износ на плати не е доволен да се преживее месецот. Ова тврдење е потврдено со фактот дека просечниот на исплатена месечна нето плата за август годинава изнесува 362 евра. Во синдикалната кошница се пресметани само необходните трошоци за живот. Споредбата со синдикалната кошница во септември со истиот период од пред 5 години покажува дека стандардот на едно просечно семејство на месечно ниво е намален за 2200 денари.